Добар ден на сите. Еве, денеска сме тука заедно со директорот на Јавно претпријатие за државни патишта, господинот Коце Трајановски, и со мештаните од околните села од поранешна општина Клечовце на увид каде што претходно беше извршена реконструкција на патната траса која што спаѓа во категорија на државни патишта од Клечовце до Бељаковце. Направивме увид, работите се веќе завршени, остануваат уште некои ситни детали. Во оваа прилика сакам да искажам благодарност до менаџерскиот тим на Јавно претпријатие за државни патишта и менаџерскиот тим на Јавно претпријатие Македонија пат што наидоа на разбирање на барањето на општина Куманово да се реконструира оваа патна траса, а претходно од нас по апел на граѓаните кои што живеат во овој дел на општина Куманово стигна голем број на барања и апели да се реконструира оваа траса која што претходно беше за жал најголем дел уништена поради изградбата на пругата Куманово-Бељаковци, употреба на тешки возила и машини. Ова е еден добар, позитивен проект, особено за овој дел на општината, кој што е, можам да кажам, еден од позапоставените и стопански неразвиени, претежно се занимава со земјоделско производство. Благодарам на граѓаните на разбирањето и на трпението, а секако и општина Куманово и државните институции и владата ќе продолжиме да инвестираме во неразвиените делови на државата, а со тоа и во неразвиените делови на општина Куманово.